Дрвата за огрев во Грција поскапеа за повеќе од 100% во однос на минатата година, јавуваат можните медиуми. Главен добавувач на огревните дрва за Грција е Бугарија, која пак го забрани извозот на неопределено. Во најстудените региони од северниот дел на државата, владата на сите семејства ќе им обезбеди бесплатни дрва како антикризна енергетска мерка.